Одбојкарките на Јанта Волеј со 1-3 во сетови триумфираа над Работнички Скопје на вториот меч и со тоа имаат предност од 2-0 во финалната серија, со што се на чекор до освојување на шампионската титула. Работнички Скопје прв го доби сетот со 27-25 и имаше предност од 1-0 во сетови, а потоа Јанта Волеј ги доби следните три сета. Вториот сет Јанта Волеј го доби со 13-25 за 1-1 во сетови. Потоа следуваше уште еден одличен сет за Јанта Волеј, кој го доби со 17-25 за пресврт и водство од 1-2 во сетови, и третиот го доби со 18-25 за конечни 1-3 во сетови. Па така, Јанта Волеј има предност од 2-0 во финалната серија. Во овие три сета одбојкарките на Душко Деспотовски немаа идеја за противникот кој беше одличен на терен. Постојано брка, негатива на терен, се соочува и со многуте технички грешки. Покрај Бошковска одлична беше Георгиевска со 11 поени, а кај Работнички Скопје се истакна Стахаус со 11, а Василевска имаше 9 поени. Екипата на Никола Јаневиќ е на чекор за шампионската титула во првата женска македонска одбојкарска лига. Сега им останува да го добијат и третиот меч кој се игра на нивен терен и пред нивна публика. Третиот меч од серијата е закажан за во петок со почеток од 19 часот и 30 минути во салата Независна Македонија во Скопје.